Село Градашорци заживеа во староградски дух. Веќе и официјално е пуштен во употреба новиот парк со мини амфитеатар во ова населено место. Нови декоративни видови на дрва, зголемена цветна површина, зеленило, клупи, корпи за отпадоци и пристапни патеки од бекатон плочки ја комплетираат новата слика на ова катче за одмор и уживање. Убави доживувања, дружби и седенки во новиот парк на жителите им посака градоначалникот Ванчо Стојанов. Како реализација на програмите на општина Василево, оние кои се донесени од Советот на општина Василево и ради подобрување на квалитетот на живеење на сите граѓани, односно имаме целни групи кои им е потребно различни видови на проекти. Еве, општина Василево имплементираше и два проекти од областа на партерно уредување, односно паркот во Василево, а деновиве заврши и изградбата на паркот во населено место Градашорци, која е навистина на едно фреквентно место во типот на амфитеатар и јас се надевам дека ќе најде добра примена меѓу граѓаните, а сите ние како граѓани, како совесни граѓани на Република Македонија, на општина Василево, сето она што го имаме како бенефит, како изградено, да бидеме совесни, сето тоа да го чуваме, бидејќи тоа ќе биде потребно и на нашите идни генерации. Површината на паркот во Градашорци изнесува околу 340 метри квадратни. Изградбата на истиот чинеше околу 726.000 денари, а средствата се обезбедени од Бирото за регионален развој од Програмата за развој на селата. Општина Василево во континуитет и плански работи на подобрување на условите во населените места, на хуманизирање на животната средина и реализација на содржини кои му даваат квалитет на секојдневието на жителите на општина Василево.